Инстаграм, популарната платформа за споделување фотографии и видеа, подготвува нова апликација наменета за уредување видеа. Според последните информации, апликацијата ќе биде слична на познатата CapCut, која моментално е една од најкористените алатки за создавање и едитирање кратки видеа на социјалните мрежи. Целта на Инстаграм е да им понуди на корисниците едноставен, но моќен софтвер за обработка на видеа, со кој ќе можат директно да креираат содржини што ќе се издвојуваат. Апликацијата ќе вклучува напредни функции како додавање текст, ефекти, филтри, транзиции и можност за синхронизација со музика. Оваа нова апликација ќе биде директен конкурент на CapCut, која е сопственост на компанијата ByteDance, истата што го поседува и TikTok. Со оглед на популарноста на кратките видеа, Инстаграм се обидува да ја задржи својата публика и да привлече нови корисници преку дополнителни алатки и подобрено искуство. Иако точниот датум на лансирање сѐ уште не е познат, се очекува апликацијата да биде достапна во текот на 2025 година. Ова е уште еден чекор во стратегијата на Инстаграм да остане конкурентен во светот на брзорастечките социјални платформи. OpenAI, водечката компанија за вештачка интелигенција, го претстави својот нов виртуелен асистент наречен OpenAI Go. Овој асистент е дизајниран да им помогне на корисниците со широк спектар на задачи, како што се организирање на обврски, пребарување информации и управување со уреди. OpenAI Go ќе користи напредни алгоритми за вештачка интелигенција, со цел да обезбеди персонализирано и интелигентно искуство. Асистентот ќе биде достапен преку мобилни апликации, компјутери и паметни уреди, овозможувајќи лесна интеграција во секојдневниот живот на корисниците. Со оваа иновација, OpenAI има за цел да создаде конкурент на веќе познатите асистенти како што се Siri, Alexa и Google Асистент. OpenAI Go ќе се издвојува со својата способност за длабоко учење, што ќе му овозможи да се адаптира на уникатните потреби на секој корисник. Првичните тестирања покажаа одлични резултати, а лансирањето на асистентот е планирано за 2025 година. OpenAI ветува дека овој проект ќе го подигне дигиталното искуство на ново ниво, правејќи го поефикасно и попрактично за секого.